Почитани гледачи, почитани слушатели, добре бяхте назад в подкастът на Слободен печат. Днес имаме една малко по-различна тема. Първ път ќе позборуваме малко за автомобилизмот во Македонија, односно за еден представник што представа Македонија во Велика Британија на едно светско ниво, има освоено бројни награди кои ја представувајќи ја нашата земја, тоа е господинот Бранко Кипровски, Кипроспорт. Господин Бранко, ви благодарам на денешното гостување. Благодарам на поканата. Чест ми е да бидам ваш гостин. Знам дека малку густ распоред имате со полни трки што ги возите во Велика Британија. Главно, малку ќе почнеме на почеток за вашето историја, вашето минато, почетоците во автомобилизма, дали тоа се љубовта првична кон автомобилите, од каде започна оваа идеја за професионално да се занимавате со овој спорт? Одлични прашања. Мислам, се чувствувам како да се повторувам денови по медиумите. Меѓутоа, коректно е кон гледачите да се објасни од прилика, затоа што луѓето од автомобилскиот спорт ме познаваат, ги знаат почетоците. Јас сметам дека од секогаш сум бил дел од автомобилизмот, затоа што од како памтам за себе, сум бил привлечен од тие списанија во наше време, нели, тогаш сме имале списанија некакви со било какви трки со автомобили. Така да, јас сметам дека тоа е од секогаш, а професионално или прва трка за шампионатот на Македонија 2001 година. Mm-hmm. Мислам дека беше, ако не се лажам, кај Саем. Добро. Не сум сигурен, може да е, мислам дека е Саем, да, затоа што блиски беа календарски со трката на водно, така да тоа е почетокот, кружна трка на Саем. Да, баш ме интересира, бидејќи кога ќе се спомене автомобилизмот во Македонија, секогаш прво ме асоциира оние трки на водно што се тие, да, се можеби, да, најпознати. Да, да, да. Каква е состојбата во Македонија со автомобилизмот според вас, малку на сликата каква е моментална, бидејќи освен тие, секако има многу фанатици на автомобили, да, да, и оние луѓе што сакаат да возат, но она кога стана збор за професионалниот аспект, каква е таа ситуација? Јас ќе ве запрашам дали сте сигурни дека сакате моје мислење. Во зашто да не? Автомобилскиот спорт моментално е заложник на неколку луѓе. Не би сакал да им даваме светло затоа што не заслужуваат. Нека оценат сите оние што ќе останат после нас, после сите ние што во овој период се занимаваме со автомобилизам, кои биле луѓето кои што стварно го сакале спортот, кои се луѓето кои спортот ги направија, тие го направија нивни заложник, го направија свој банкомат, можам слободно да кажам. Јас сум без пардон за тоа што многу сум внимателен кон луѓето кои што заслужуваат почит. Премногу дури внимателен, но без лакна на јазикот за оние кои што не заслужуваат било какво внимание. Едноставно, не би сакал повеќе да коментирам, мислам дека се кажав, се надевам дека ќе имаме прилика да се посветиме на мојата сезона, која што овој пат народот не знае. Се надевам дека ќе откријат по исто од многу причини во Македонија, останав и без македонска лиценца, со обид да бидам комплетно отстранет од автомобилскиот спорт, значи без лиценца, но и без исписница од таа така наречена федерација. Не сум лут на никого, ќе гледам да ја завршам работата моја професионално, ќе гледам да си ја представувам земјата Македонија гордо, ќе гледам да го направам народот горд, да знаат дека некој спортист во Англија го прави тоа на високо ниво, ќе гледам да ќе направам се што можам, да дојдам до најдобри резултати. И во тој контекст сметам дека Македонија нема автомобилизам изминативе, па слободно можам да кажам и 15 години, нешто се случуваше до пред 4-5 години, се мачеше спортот. Но како никој не обрнува внимание, се повеќе земаат сила оние мрачни сили, да. И не би сакал стварно, мислам сега, свесни сме дека македонскиот народ е во една многу темна просторија, не би сакал да им налевам уште од тоа, сакам да се посветиме на светлата страна од мојот спорт, од она јас што го правам. Сметам дека треба да се посветиме во овој подкаст на
на работите што што ќе се случуваат оваа сезона. Дефинитивно. И каде што јас сите можам ете да бидам една можеби мала светла точка во се она што не обколува реално, мислам, ете, да, да бидеме реални. Дефинитивно тоа ми беше и едно од следните прашања, баш тоа заминување во Англија, идејата, почетоците за да се замине во Англија, каде што знаеме дека Британија е една огромна држава, поготоа да, кога станува збори за автомобилизмот, тие се луди по сите спортови, но знаеме дека и автомобилизмот има една посебна улога таму. Представувањето на Македонија во земја како Англија според со сите тие големи играчи во светот на автомобилизмот, баш ме интересира за идејата и за почетоците да заминеш во Англија. Вака. 2011-2013 сум шампион на ридски патеки на Македонија. Имавме солидна конкуренција, можам да кажам, откако јас сум почнал да возам 2001 година. Стварно добри возачи настапувавме, дори и чест ми е со некои од нив што сум настапувал. Многу научив од своите колеги. Со некои не сме во контакт од икс причини. Јас сум спремен со секој да седнам да разговарам, така да немам никакви комплекси, тие тоа го знаат. Од друга страна сум, нели, како што кажавме, директен за тие што не се во ред, што не го почитуваат спортот, секогаш сум спремен тоа да им го кажам. И јас сметам дека ние мора да бидеме критични едни кон други, никој да нема его, за да помогнеме на спортот. Јас највеќе ме повредува тоа што ако сега нашите деца сакаат да возат трки, како да го направат тоа? Немаме клубови, исфрлени се сите клубови, останаа 10-5 клубови на потесното семејство на тој што ја води федерацијата. Мислам, спортот е стварно една жртва во моментов. Рековме, ајде да не навлагуваме длабоко во тоа, но сите прашања полека ќе не водат натам. Јас ќе пробам колку можам да се држам надвор од тоа. Така да почнавме со главните резултати, мислам, мисле 2011-2013. Имав можност 2008 година да набавам возило. Тогаш настапував во националната класа Југо 2150 кубни сантиметри. Набавив возило кое што секоја година скоро имаше титула дали на кружни или на ридски патеки. Имав среќа ете да дојдам до тоа возило и да се проверам сами од себе до каде сум со својата техника, со своето возење, не познавајќи целосно техниката за возење. Ќе бидам искрен како секогаш и овој пат, дека не сум јас најдобриот, најталентираниот, дека не сум јас супермен во автотрките. Едноставно, со тоа што го поседував како моје знаење, дали е тоа лудост, храброст, техника, талент и така натаму, се може тука да биде дело тоа, меѓутоа ја не знам што е точно. И ете, успеав да направам најдобро време на патеката, никогаш што извозено во таа класа. Е, сега со годините возилата се забрзувале, нели? Еве да бидеме реални, дека може би некој друг предходно што возел, ако го имало ова возило, може би, но честа ми припадна мене. Имаше обиди исто така и времето на хартија да моето да се побие, затоа што јас немав никој близок во федерациите, во луѓето кои што го водеа спортот. За жал една црна дамка оставена, меѓутоа јас сум горд, јас знам што сум направил во автоспортот, не треба никој да ми кажува. Како на пример некој да ви каже колку сте убави, колку сте добри, ја не чекам никој тоа да ми го каже, јас си ги знам своите вредности, не може никој ни да ме подига, ни да ме спушта, апсолутно никој, дали е крал или е слуга, јас си со едниот можам и со другиот. Малку се пофалив себе, меѓутоа тие карактерни особини што ги поседувам и стварно сметам дека е во ред секој да си ги каже тие работи што ги поседува за себе. Едноставно тие се моите најдобри резултати, горд сум на тие резултати затоа што големи имиња од автоспортот настапувале. Јас сепак имам свои фаворити, на пример од македонските автомобилисти кога ми ме прашале дали да одам јас да возам или дали јас би предложил некој друг, ја имам фаворит. Значи, едноставно сум фер-плей возач, секогаш сум сакал конкурентни класи, не сум одал во класи каде што има едно или две возила, сум сакал, значи, да се бориме, да победиме, сакам да честитам, сакам да ми честитаат кога ќе бидам подобар, се случувало и едното и другото, многу поредко кон мене, меѓутоа тоа сум јас и јас сум горд на себе, зашто ги имам, сметам дека тие вредности се во ред, и би се трудел виднина ако можам да го пренесам тој фер-плей кон сите оние што би побарале помош од мене во автоспортот во било кој аспект, дали да дојдат во Англија, е со отворен на сите колеги од цел Балкан што ме познаваат, доколку можам нешто да помогнам, имаше неколку колеги
ме запрашаат како да дојдат во Англија, дали може да им се помогне, дури ги поканив во, во моето место каде што живеам, изнајмувам стан во, во Лондон. Поканети се, значи, да дојдат таму, ќе престојуваме заедно, додека треба, да. Дали е тоа седмица, дали е две седмици, не е важно колку ќе биде долг периодот, значи, би помогнал секако, затоа што знам каква е љубовта што ја гајаме кон овој спорт, знам колку значи за нас како автомобилисти, кога ќе отидеме на овие патеки и ќе го помирисаме оној асфалт, кога ќе... Ме разбирате што сам кажа. Значи, многу е важен тој момент за сите нас кои што сме искрени љубеници во автоспортот, но и луѓе кои што сме стварно среќни што можеме ова да го правиме на овие посебни патеки во Англија, што се можеби најпрофесионалните, најквалитетните патеки на светско ниво. Да, дефинитивно ферплеот е најклучниот дел од секој спорт, така да и не е битно дали станува збор за фудбал или за некој поиндивидуален спорт како што е автомобилизмот. Баш ме интересира, знам дека овие трки во Англија се доста тешки, доста макотрпни, доста труд треба да се внесе во нив, па ме интересира баш да ве прашам која е најтешката трка што некогаш сте ја возили, ако може да се издвои една или па тоа се неколку. Ме фати, добро прашање. А најтешка трка? Најтешка трка, мислам дека ми беше трката на Castle Comp, каде што по втор пат имав доста сопки во овој шампионат. Се надевам дека нема да успеат да ги преведат овие мои коментари, затоа што имаат голема заштита во сите овие федерации, така наречени, им пречи ако некој критикува, меѓутоа, како и тука, така и таму, јас ќе си кажам тоа што мислам. Имав доста сопки, ми беа скратени најмалку 5 до 6 победи во таа сезона. На сите тренинзи, квалификации, на самите трки имав времења многу близки до најбрзото време или па најбрзо време на трка. Од туѓи грешки, инциденти, како единствен македонец со нашето убаво знаменце, бев редовно санкциониран, казнуван, пенализиран. Во еден момент се најдов дури, веќе стварно викам, што барам овдека? Како против ова? И мојот менеджер е Тим Сагден. Смееме да споменуваме имиња, брендови, може така, се е словен, да прашам, да не ми дојде фактура. Имам сега за плакање доволно, не можам да си дозволам таков луксус. Тим Сагден е најдобриот возач прогласен од Порше светскиот куп на сите времења, нормално до тоа време до кога настапувал. Инаку е возач во Формула 3, во британскиот Туринг шампионат БТЦЦ. Прекрасен возач, прекрасен човек, кој што стварно се потруди да за најкратко можно време да ме доближи до ние светски стандарди на возење. Со 40 години врвен моторспорт, човек што се занимава. Ето, имав среќа да соработувам со него, сам ми приде на трка на Брендс Хач, од каде си, кој си, дали си доволно на патеките, му кажам, прв пат сум на патекава на Брендс Хач и се смее онака фино, знаеш, она добро дојдено смејење. И едноставно стапивме во соработка, доста скап менеджер. Сите што ме познаваат од англискиве возачи, сите ме прашаа како издржуваш да го платиш тоа. Јас бев примен како член од семејството. Имав таа среќа, веројатно лудата идеја дека на оваа возраст, јас таму отидов во Англија на 35 години. Тоа за нив е можеби предоцна, иако имаме возачи по 55 години кои што победија. Еве, Гавриле Таркини стана шампион на 55 или 6 години, 54, точно не знам сега. Меѓутоа, сепак е солидна граница. Перформансот му беше на високо ниво. Човекот и сега мислам да седне во многу од куповите, ќе си победи. Така мислам дека се додека не служи здравието, видот, рефлексите. Едноставно мислам дека ќе се почувствува кога нешто од тоа ќе се изгуби и сами ќе речеме, окей, сега е време за пензија или за, мислам, надвор од спортот. Не за, да, нормално. За пензија, далеку сме од тоа. На пола пат сме, може би. Сепак, таа е таа приказна на таа тркачка магија, можам да кажам словодно. Имав чест, ми беше доделен и онлайн ментор.
многу е, многу е важен моментот да тренирате онлайн овие денови, овие последни десетина години. Како оди тоа, кога станува збор за автомобил, возење, како е тоа? Да, многу, многу е добро прилагодено возењето на симулатор, патеките се многу реални, возите од некоја трка, например, ако 2023-та се возени трки на патеката Brands Hatch, комплетно истите дуели се пренесуваат и возење, и стандардот на возење, и апексите на возилата, точките на кочење, значи се комплетно е симулирано толку добро, што сметам дека 95% е исто со реалното возење, што спасува гуми, тим, изнаимување на возило, механичари, плаќање за присуство на патека, тоа се огромни трошоци, што јас стварно сметам дека без поддршка на спонзори немам опција да размислувам, не ни сакам да размислувам на тоа, но доаѓаат моменти, еве например сега оваа сезона ќе настапуваме во, еве имаме прилика да го најавам и шампионатот, ако можеме да... Словно, дефинитивно, на тоа. Може. Ке, оваа сезона ќе настапуваме во Racing Honda шампионатот, тоа е еден природен шампионат каде што се преточува Honda Civic шампионатот или Honda Civic Cup. Таму настапуваме со возила од Honda Civic EPA 3 модел и поновите модели FN2, меѓутоа EPA 3-ката ја сметаме за потркачко возило, малку и полесно каросериски, меѓутоа како подобро, да, како подобра опција за овој шампионат. Ќе имам среќа да работам со Дејвид Буки, тоа е човек што редовно настапува во Civic Cup со супер, супер перформанси, исто така предобар механичар, човек што ги познава комплетно моторот, менувачот, се комплетно за цело возило. Тоа е многу важно, затоа што без добар тим, многу пати сум кажал дека без добар тим нема добар возач. Знаеме во Формула 1 не се најблиски сите оние што имаат пристап до добри тимови, почесто имаат можност да се радуваат на победи, на подобри резултати, на подиуми. Така и овдека е исто случај. Тоа е тој момент со шампионатот. Сметам дека имаме една добра сезона, квалитетна сезона. Сега ќе имам во петок тестирање. За прв пат ќе седнам во возилото за Racing Hondas. Ме чека викенд со квалификации и две трки во сабота и повторно квалификации и две трки во недела, тоа се 4 трки за викенд, што до сега сум имал неколку пати прилика да ги возам во Focus Group. Тоа се, ги викаме, двојни викенди, затоа што се спасува на буџет кон тимовите, кон возачите, затоа што не треба да се носи возилото два пати на патека. Исто така сметам, мислам дека и цените за самото присуство на патеката се веќе пониски, затоа што доаѓа како пакет за цел викенд. Тоа е тоа што можам да кажам во врска со овој шампионат, а остатокот ќе го кажеме кога ќе приврши сезоната, кога ќе знаеме дали сме напред или негде на средина или најдоле. Да се надеваме дека ќе биде напред. Баш ме интересира, ги споменавте и Хондата и Фокусот, па ме интересира баш за какви автомобили се работи кога станува збор за автомобилизмот, да им објасне малце на оние кои и не се толку навлезени во светот на автомобилизмот, за какви автомобили се работи и со какви автомобили вие сте возеле во ваша кариера? Па јас имам возено, еве баш Honda Civic EPA 3 немам возено на трка, имам тестирано TCR возило, 350 конски сили, новиот модел на Golf 2019 година. Тоа е исто турбо возило. Не се осетив дека ми е нешто пребрзо возилото. Имав баш можност да возам перформансите на TCR возилото и на BTCC возилото од британскиот туринг шампионат, што го поменувам почесто. Се многу слични и на пример кога ист возач би возел со исти перформанси, мислам дека секунда и пол до две би била разликата, значи побрзо е BTCC возилото. Сега комплетно во перформанси не можам да бидам детален, no. Би било погрешна информација ако нашите гледачи или љубителите на спортот. Меѓутоа генерално меѓу нас возачите што сме зборувале, не е голема разликата. Јас имав можност да тестирам со ова возило благодарение на Максимум Моторспорт тимот, кој што се и дел од TCR шампионатот на Велика Британија.
тестирав, имав можност да излез, да, веќе ја измав загрејани гуми 2 или 3 круга со возилото, возевме некои 15 на минути сесии од по 15 минути. И тоа ми беше второ возење каде што веќе имав самодоверба. Мора многу да се внимава, ова е прескап автомобил, кој што јас не можам да си дозволам да нели било каков инцидент со тоа возило. Возите, меѓутоа не можете да се опуштите, секако сте во некој минимален сейф мод додека возите. И имав можност еден од најпознатите воздачи од воопшто од Англија, шампиони на Европскиот ТЦР шампионат, победник на трки во БТЦЦ шампионатот, исто, Даниел Лојд, излезе на ладни гуми пред мене. Меѓутоа, со оно искуство што го има Даниел, нели како светски калибар на возач, бевме на некои десетина метри кога заврши кругот на Донингтон, патека што јас многу добро се запознав и со мојот тренер или менеджер, веќе присуствувавме и возевме таму, на таа патека. Имам таму и големо излетување 2021, каде што возилото комплетно го оштети Ford Focus. Ја се надоврзам кога зборуваме за оваа патека. Бевме не беше голема дистанцата помеѓу Даниел и мене, така да сметам дека јас бев прилично комотен, а може, значи, уште возилото да се однесе во некои крајности. Така да сметам дека можам јас според себе да истото го потврди и од Максимум Моторспорт, одлична вожња дека е таа, со оглед на колку време сум во автомобилот. Јас ги кажав сите перформанси за возилото, моето мислење, луѓето беа задоволни, пошто добив и понуда да возам 2022 во ТЦР шампионатот, имаше и најави и по моите социјални мрежи. Меѓутоа, со оглед на темната страна, повторно останав без македонска лиценца. Знам дека понатака во иднина тоа ќе ме чини, како еве се продаде, земал странска лиценца и така натаму, меѓутоа луѓето не ги знаат вистинските причини. Сепак сакам да се фокусирам на наредната сезона и сум бил во побрзо возило од Хондата, тоа ми беше целта да објаснам. Дека сметам дека ова ќе ми биде баш онака место, затоа што 30 на коња е разликата од конски сили од фокусот до Хондата. Нормално, можеби ќе биде малку по различен стил на возење. До сега не сум имал проблем да се прилагодам на возило со било каков возач. Обично возачите ги прилагодуваат возилата према себе. Јас ако земам некое возило друго со различен сетап или што не е според мојот сетап, се прилагодувам, да, можам да го извозам истото време. Таков пример беше Brands Hatch 2021 година, кога возев Focus Coupe, тоа беше трка веднаш по победата. Имав некој проблем со возилото, затоа што оние возачи што не беа во топ 10, на излез од кривина ми удира. Ага. И самото тоа ви кажува дека возилото ги нема комплетните перформанси. И застана во бокс, се пожелив неколку пати, се е во ред, вика, со возилото, нема никаков проблем, дечки во тимот. Ама таму е проблем што во Focus Coupe имаат исти механичари за сите возила. Focus Coupe е така создаден, така функционира, тоа е единствен шампионат каде што немате свој тим, свој механичари, туку работите со механичарите и се истите на истото возило. И сега не знаете некој возило дали е со некои малку перформанси подобро од другото. Но ја осетив дека возилото нема моќ и дури имавме малку и по жестока комуникација со затоа што јас бев после победа, онака бев подготвен да продолжам со тоа темпо, и а веќе гледате дека имате немоќно возило и комплетно поголемо разочарување нема од тоа. И додека ме убедуваа комплетно дека возилото е, сите, мислам, цел тим, од организатори до механичари, сите ме убедуваа дека е добро, ја им викам, луѓе, погледнете ги видеата. Значи, јас не заборавив од вчера до денес да возам. Возилото не е во ред. Сепак тие некои детали од тие сопки што ги има во таа сезона, видоа дека може би сум пребрз за нив, така да имаше, како што кажа ви предходно, многу обиди да ме успорат. Не е ова да се покажам ја како супер-херој или не знам каков калибар на возач. Значи, ова се случуваше, јас имам и материјали од овие работи, се надевам во иднина со мојот маркетинг тим, кои што одлично си ја работава, дека ќе склопиме доста квалитетни материјали и оние што сакаат, оние луѓе што сакаат реално се запознаат со мене и со оно што сум го работел,
ќе можат да ги видат овие работи. Имаме и трки каде што на полупозиција возилото ми останува на 3000 обртеи. Тоа е сейв мод. Да. А возилата се е поврзани на GPS, значи од лаптоп ги водите. И нормално, втор пат ми се случува, возилото да ми затајува точно кога сум на стартна целна рамнина. И јас дури застанам во бокс на оваа трка, стартував 14-ти на првата трка, завршив 6-ти. Со цел, имавме обратен грид, 6-тиот стартува прв, тоа беше тактички за да можам да стигнам до четврто место, меѓутоа пак би бил трет. Не сакав ништо да оставам на случајност и таа трка стартував од пол позиција и вторпат возилото, баш само моето возило. Јас свртев неколку кругови и си помислив барем да направам најбрз круг за себе. Да. И тоа не беше возможно, застанав и веќе ги прашав, отворив онака, извадив кацигата и ги прашав, викам, добро, сега дали е се во ред, дали сте сега стрикни, дали сте сега задоволни, што треба друго да направам за вас? Значи, веќе бев, да кажам, очаен, не знаев како да ги удоволам луѓето во таа нивна намера, сакав да ми кажам дека никој не е мало дете, дека не може така, едноставно, си мислев од друга страна да направам километри на патеките, да се померам со тоа што е. Јас сум бунтовник, можам да кажам, слободно. Ете, тоа помина така. Не знам, нешто ми викаше, не се предавај. Оди до крај, баш да видиме што ќе се случи. И така беше на трката пред Крофт, јас влегов во оној камион што го имаме за возачи, за брифинг и така натаму, имаат професионално возило, каде што нели баш како на Формула 1 што имаат возила со посебни места за возачи, за се, значи специјално возило, и ги замолив организаторија, викам да ја се видиме, да поразговараме што треба, викам ве молам да седнеме на само да поразговарам. И буквално како не знам тоа некој дека така некого го замолил, јас седнав, викам во име на спортот. Ова никада не сум го соопштил. Ексклузива. Ке вас, да, ке видиме. Благодарение на мојот пријател Менде, е една ексклузива. Буквално ги замолив, викам, луѓе, дали го сакате автоспортот? И они кажат, какви се ве прашања? Викам, ве молам, за ова ве викна да ве прашам. Се си кажа, тоа е некој чудак сега, шо е со човеком? Викам, дали го сакате автоспортот? Да. Дали би дозволиле нешто да не се случува коректно? Они веќе почнаа да ми рисаат на кајоди цела работа. Да. Викам, дали може да ве замолам една трка да оставите, да ја извозам јас како што можам? И ми кажат, ама Бранко, ти цело време си инволвиран во некои судари, ти цело време си во некои дуели, ти цело време имаш некакви моменти за пенализации, за прегледување. И викам, да, во ред, јас се извинувам, одлучив да го сменам начинот на возење. Нормално, кога се бори за прво место, дека ти ќе правиш се што можеш, и тоа се очекува и од другите возачи. Значи, не биле тие од моја страна, например, некога, ако веќе возилото не може да додржи на патеката, нормално дека ќе има некој минимален контакт, меѓутоа, не го туркаш конкурентот надвор. И јас, до душа, имав доста такви ситуации каде што јас бев истуркуван, а мене ме пенализира. И она нема кај да се жалиш. И јас ги замолив во Фокус Куп Луѓево, викам, јас ве молам во име на спортот да ме оставите да извозам трка, јас ви ветувам дека нема да имам никаков контакт со ниједно возило. Доколку било какво возило допрам најмалку, или и нивна кривица да е, јас викам, ке прифатам сам, ке си прифатам и дисквалификација и се. И онака буквално 15 минути го вртев истиот разговор во круг, да се откажат. И они ми викаат, добро, застани, оди вози, само оди вози. И знаев дека се познаа она, знаеш, по како се вика, по body language, по телесната приказна, се позна дека сватија што сакам да кажам. Јас отидов таму и на почетокот, кога имав изјава на Силверстон, ме интервјуираат таму Амазон телевизија и викаат, како дојдовте, што е целта, викам, јас одам по шампионска титула. Они викаат, како ќе одиш, која прв пат си на патик и ни све? Викам, не знам, јас за тоа дојдов да возам, па ќе видиме кај ќе стигнеме. И така ми почна она легендарно, отиди на трка, ќе те удрат, ќе те исфрлат 5-10 позиции, ќе паднеш. Проаѓам возило, значи, поминувам возило на шикана, доаѓа кола преку трева, директно кај мене у врата, и двете коли, значи, на негова десна кривина, преку треба, значи јас сум внатре, поминувам возило. Да. И таа патека е за две возила. И сега типов доаѓа преку, значи, од внатре на кривината, сече, ме удира во врата
и јас и он сме надвор од патеката. Тоа веќе намерно, значи. Ама пазите го моментов, двете коли сме надвор од патека, он со неговите леви тркала е надвор. Во песок или гравел, како се нарекува. И одиме после тоа и мене ми викаат треба да стоиш место. Ја викам добро, добро, се гледам дека нели работава како ја тираат, дека јас треба да сум крив. Вика сеа овој пат ќе видиш усмено казнет. Викам прифаќам казната, нема проблем. Зошто ќе ти стават поени на лиценцата со неколку поени, лесно ќе те отргнат од шампионатот. Ти сега мора да си ти тактичар. Они има нивна тактика, јас моја. Да, во ред, викам, ви благодарам. Ново искуство за мене се. Викам, имам едно прашање. Кое е прашањето? Добро, викам, ако не бев јас и ако не ме удреше, каде ќе завршеше кулава? Значи, он ме удира мене, ме истурнува комплетно во песокот и пола од неговата кола е во песок. Замисли, ако не сум бил јас, човеков. Да, чути. да не помисли. Ке се паркира во гаражи. Мислам, ете, очигледни работи се случуваат, како и овде, како и во македонскиот автомобилизам, се е очигледно, сите знаат што се случува, никој ништо не прави. Сите дигаат раце, бефика и луѓе во што се на повисоко ниво, кои што имаат во нивните за спорт, нели, пишува, не сакам да именувам никој, не сакам да им дигам рейтинг, и да ви кажам искрено и ниско ми е да ги спомнам кои се. Имаат во нивните статути дека секој македонски спортист треба, значи тоа се закон, затоа некој би требало да може би да биде осуден и на затворска казна ако не го спроведува. Да. Они се мртви ладни за тоа што имаат таа сила на позади нив и не допира до нив. Да, за жал. Видете, господине Кипровски, тоа кога една од моите претходни епизоди ми гостуваше на спортски новинар господинот Казаковски со него кога го спомнувавме, кога зборевме околу општо за спортот во Македонија, најуспешните македонски спортисти секогаш ги валял тој инает, македонски инает што го поседуваме како нација, тоа. И ова баш ме потсети кога го спомнував тоа дека треба да се убедуваш и убедуваш и убедуваш за на крај дојдеш до тоа што го заслужуваш и што тоа што со сета своја работа си го заслужил, тој инает македонски никогаш не откажа. Ме интересира малку ќе ве навратам она низ годините слово, малку да ве запрашам бар за вашиот прв автомобил. Прв пат кога сте влегле во автомобил, кога сте рекле ова е мојот живот, тоа што сакам да го работам бар за вашиот прв автомобил. Мислам дека имавме ново Suzuki Maruti. Тоа беше, мислам, возило што не сум сигурен, мислам дека тоа беше прво возило. Татко ми е љубител на автомобилизмот. Сигурно има настапувано на автотрки на кале со мотори. Така да, сигурно сум бил кај негово скут, сум возел и предходно. Меѓутоа, јас колку се сеќавам, дека баш онака сам во кола, ми беше дадено на безбедно место каде што нема сообраќај, не асфалтиран пат. Баш безбедно место, без никаков сообраќај. Ми беше овозможено неколку метри да го придвижам Сузукито. Тоа беше драма. И од драма исто и пред тоа имаше преработено Томос Т12 татко ми, тоа е оние постари моторчиња, направено Тори мини, значи 81-ва година дури ни Томос Словенија нема Тори мотори со мали тркала, а баш онака спортско супер набилдано моторче и имав прилика и тоа да научам да го возам со три брзини со менување на нога. Се тоа беше направено од татко ми. И така да на тие некои години, негде 7-8 години, тука негде се сеќавам дека беа моите први самостојни возења на кола, на мотор. Тоа е дефинитивно што многу рана возраст, кога верувам многу деца со топки си играле. Баш и тоа дека имавме кацига дома, татко ми нели дека имаше настапувано на неколку трки од тоа време, како ги организирали, како биле квалитетот, не знам, меѓутоа знам дека се организирале трки на од приказните што ги зборувале со неговите колеги од тоа време. За жал многу од нив беа загинати со тие мотори, со тие брзи возења, некои со алкохол и така натаму. Баш ми е жал за тоа, но од тоа и учевме дека, еве јас на пример многу ретко користам алкохол, цигари никогаш немам користено. Тие биле од една страна пример да се влюбиме во спортот на бензинот, а од друга страна да научиме дека треба да се внимава дека некои работи не одат заедно. Така да имав, ете, и таа кацига ни стоеше дома, откако се сеќавам за себе, ја користев, имам некоја слика, може ќе ја испратам и таа слика да ја видите, во комбилизонот 4-5 години,
редовно трки во собата со со точечи на три трка. Така да. Тоа е тоа. Има има би супер, има би супер супер другари од од населба кои што сите беа доста доста талентирани, можам да кажам, кои на велосипед, кои на некои било какви, дали мотор, дали кола. Имав имав добро обкружување каде што можевме заедно да да растеме, да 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 се надоградуваме, многу добри таленти, тоа и и се по, и, и се уште и тогаш им зборев и на нив и денес истото би го повторил, со некои не сме многу во комуникација, нели со оглед на икс работи, но и ова што живеам подолго во Англија, а јас еден денес сметам дека кога би имало можност, јас би им дал можност да да извозат трка, затоа што јас верувам дека имаат талент, дека се добри. Јас би сакал да ги видам што би можеле да направат моите другари. Нормално, па да, види се, се менуваат и времења и се така. Немам јас проблем, стварно, стварно би поддржал секого да, кога би знаел дека е добар, не, не, ми, не ми пречи. Важен. А во ме интересира баш го спомна и животот во Лондон. Да. Мала една споредба вака за за крај на на емисија, да не даеш како е животот во Лондон, бејќи знаеме дека може би како менталитет со англичаните сме слични негде од стила дека обожаваме спорт, обожаваме излегување, пиење, дружење со другари едно друго, но ме интересира за за животот, знаеме дека стандардите се се да. Небо земја, но чисто вака перспектива твоја. Јас сум татко на две принцези, Матеја и Леона, ќе искористам приликава да ги поздравам, они се супер мои фанови. Да им се заблагодарам што постојат. Се не не сум многу присатен во во ноќниот живот во во Лондон. Менталитетот е тој, некои се супер културни, повеќето се она навијачка фела на луѓе гласни, не внимаваат. Дури понекогаш стварно непотребно зборат гласно, искрено сега моје мислење, тоа стварно она на на длабок тон колку што може. И сега тоа дали им дига само доверба дека се помажи и сега ти го гледаш некој човече, а доаѓа и ти збору. Тоа тоа можам да го кажам за нив и но верувам дека животот е сосема поразличен. Животот е поразличен, тот... малку и менталитетот е нормално, ние сме топли. Јас ги научив сите со кои што се гледам луѓе да се гушкаме. Да. Не не знам да се поздравам без да се гушнам, а мене ми се сите луѓе драги. Е сега кога ќе видам некој дека ми избегнува, тогаш може би јас не трошам енергија, меѓутоа оние што ги чувствувам блиски, ја не знам како да се поздравам без да ги гушнам. Нормално. Тоа тоа е тоа и мислам дека таа е таа разлика. Мене како народ не ми пречат, може би нешто политички, историски. Добро, да, тоа е... Имаме некои работи, меѓутоа јас го гледам спортот, ги гледам луѓето што се околу мене, сметам дека по мене е окей. Стварно е. Да. Јас сакам луѓе, народи, така да не можам да критикувам ништо. Нормално, нормално. За крај само да ви кажам, не е времето како што мислат сите дека цело време врне. Да, е, да, тоа си климата, климата ни е, ни е многу блиска и баш со сестра ми почесто кога ќе ми се јави дали како е времето таму, викам како е ке вас сонце. И овде е сонце. Йо, како да, е ке вас врне и овде врне. Почесто се поклопуваме, да. Да, са типо ле со авион така да не не сме многу да, различни кога станува. Кога ја споменав да ја поздравам, она ми е голема поддршка и и пресреќен сум што ја имам. Нормално секако да. Тоа е дел, тоа е се, тоа е најбитното сушност во во, во животот, семејството е најбитното, да. Господине Кипровски, благодарам денеска за овој мал за овој разговор што го направивме, верувам дека и понатаму во во иднина со сите ваши успеси ќе имаме повторна шанса да да поразговараме. Ви посакувам среќа во во наредните трки, секако да презентирате Македонија во најдобро можно светло, бидејќи спортот е секогаш на најдобар начин да се представи една држава во во позитивно позитивна смисла. Ќе ви украдам уште една минутка само да кажам, ќе ве замолам да допрете до сите активни спортисти приближни овие до овој спорт ја што го работам, да ги прашате како придонесуваат за младите во спортот. Оние што се активни. Пробајте, баш ме интересира климата, одговорот, дали е политички, дали ќе бидат само критични. Баш ме интересира, без, без никакви задни намери ова, баш ме интересира за тоа што немаме подолго време автомобилски спорт. Да. Тоа ми е главното, да видам баш јавно се колку, потрудим, колку да. Се храбри, колку се доблесни, колку се со его, без его. Да. Тоа мене ме интересира баш да видам оние што спортот ги направи и што ги величи. Ќе ви се заблагодарам за поканата, бев супер искрен кај вас. Да, дефинитивно. Кажав некои работи што никогаш ги немам споменато во емисија. Честа е огромна да се биде кај вас. Благодарам на вас лично, на мојот другар Менде.
тоа е човекот таму. Зад камерите, да. Да, супер, супер другар, секогаш внимава на мене да бидам на правото место. Едноставно ви благодарам, имав и предходно поддршка од вас и имаше и објави во Весник, да. На страна со возачи од Формула 1 и на голема страна до нив, Бранко Кипровски е освоил Англија. Ќе пробаме да направиме уште едно освојување. Се надам дека ќе успееме. Fingers crossed. Благодарам. Да, благодарам господине Кирбовски уште еднаш. Мене ми останува да одјавам денешна емисија, се надевам дека нашите гледачи им се допадна овој разговор, се заинтересирате малку повеќе за автомобилизмот. Останете со нас, следете ги најновите содржини на порталот на Словен Печат и на YouTube каналот Словна ТВ. Ви благодарам за внимањето. Се гледаме наредна среда во исто време.